имам една желба голема. Веројатно толку голема, колку што ми е желбата да ги видам квислинзиве паднати од власт. Паднати од власт, како гулат коски од кокошки во Идризово. Сум одел сегде сум шетал по Европа, што со театар, што приватно, што со стендап, ама знаете како. Европа ви е курва стара, некако не ти го дига. Мисла, моралот и љубопитството за истражување. Ако ме прашаш да се пријавам за некое патување, јас да ви кажам би се пријавил за на Марс кај Елон Маск. Нели, тоа е модерната верзија на Сургун Анатолија Ауфидужен. Ама за жал за на Марс не регрутираат од Северна Козоебина. Слушнал и тој за нашиве пилоти од Арачиново и контролори од ДУИ дека маваат кај стигнат и ставил забрана за секој кандидат што доаѓа од Република Козоебина Северна за летање на Марс. Така ДУИ уште еднаш ги заебаа нашите таленти, меѓу нив и мене, за одење на црвената планета. И си викам, после Марс, кај бе најдалеку на земјинава топка да отидам? Инаку на Марс не сакав да отидам со мојата нова стендап представа преку Тасевски стеми, нели да ги посмеам малку астронаутиве кога ќе дознаа дека од Марс враќање нема. Ама ете, тоа така испадна и сега бирам локација на рамнава земја на Таче кај да заминам, како што е сега модерно да се заминува. Баш кај јас дознав дека нема враќање од Марс, замислете. Сам с крај, тука се вклопува мојата животна желба. Кај е најдалеку на земјинава топка? Не, Охрид, не, Охрид без автопат. Точно, далеку е Охрид, мислам, без автопат, нели? Ама не е најдалеку. Најдалеку е земјата од моите најубави соништа. Австралија, Австралија. Имаше еден филм о Столе Попов на времето, документарец Австралија, гледајте го ако не сте го гледале. Ја го гледав уште на времето и од тогаш Австралија ми е животна желба. Животна желба да му ја летнам за Австралија и таму кај нашите македонци да одиграм едно 10 преку Тасевски стендап шоуа. Да отидам и да се одморам од оваа кашкајнца тука, да си легнам на некоја песочна плажа, кај Мелбурн тамо, да се буфна од океано, ако не ме руши вало, да си попливам со некоја морска ража или со некоја ајкула, да го опрам, да попеам македонски песни со нашите македонци тамо, да си позборувам на сите македонски дијалекти, затоа што само Австралија остана доследна, чиста, со изворни македонци кои онака невино отишле да си го бараат лебот, кој тука веќе никој не им го земал и делумно останале онакви, какви што ни се нам во меморијата. Позитивни, убави македонци, кои си ја сакаат Македонија и македонштината. Сакам да отидам таму да одморам од овие предавници овде, од овие квислинзи, кодоши, квази бугари, комуњари, балисти, удбаши, джандари, шпиони, лопови, арами и мафијаши, пилоти, контролори, политичари и цела останата багра која се трансформираше и стана канцер овде во Македонија. Сакам барем некое време да функционирам нормално, бе. Легни, стани, късни си, јапни си, онади си, па ајде на представа, па муабети, па малку дружба, па некое пивце и нон-стоп бе на македонски јазик со по некој, нели, англиски збор. И да се разбереме, јас ова не го идеализирам, таман работа. Па и вие во Австралија си имате проблеми, не е лесно да одите на главачки и да го дупите Џоковиќ со вакцини. Но покрај змиите, пајаците и огнот летно време што ви гори таму, сосема солидно функционирате. Кај нас во Македонија нема смртоносни змии, нема смртоносни пајаци, нема кенгури што може да те опне по мадина со тоа, да ти направи со тоа ноџето и да останеш без мадина. Но затоа тука имаме смртоносни доктори, директори, па ќе си умреш од мито, корупција, од лажно лечење.
Нема оган, немаме такви пожари, фала Богу. Ама нон-стоп ни гори под нозете, бе. И бегаме на секаде каде што можеме да избегаме, па дури и во Австралија. А кој отишол во Австралија не се вратил. Да. Дека тука е поубаво, затоа не се враќаат. И нема да редам што имате таму, а што нема тука. Затоа и сте отишле, си знаете. Па не е лошо да ме викнете и да се дружиме. Македонците од Австралија досега се покажале како големи патриоти, како прво учествуваат со 20% во паричните дознаки годишно за Македонија, кои на годишно ниво изнесуваат цели 2,5 милиони евра. Милиарди, евра. Што значи дека цели 500 милиони доаѓаат од Австралија. Како второ, никогаш не се откажале од Македонија, македонскиот јазик и идентитетот, а тоа може да се види по гостувањето на македонските уметници во Австралија, но и почувањето на македонската музика, македонскиот спорт, со формирање на клубови и здруженија. И сега, со новиве авионски врски, некако не е далеку, бе. Во вторник си во Скопје, во четврток си во Мелбурн или Сиднеј, викаат: "Абе Сашо, како бе така ти сам се каниш пред кај нас оде во Австралија? Кој ти дава за право, бе?" Кој ми дава за право? Ми дава аналитиката на YouTube дека цели 50% од моите гледачи, особено на ова Прекутасевски шоу, на сите мои емисии, 50% досега се покажа дека се наши од Австралија, бројка со која не може да се пофалат другите јутјубери. Затоа некако чувствувам под дамарите дека следна дестинација за стендап комедија со Сашо Тасевски се македонските клубови во Австралија. Сега само да се најде маж или уште побаво дама која може и сака тоа да го организира. А за останатото ќе се договориме. Пола од срце, пола за маката. Битно е македонци да се сакаме и да се дружиме. Па, се гледаме во Австралија. Наскоро се надевам некој убав сончев ден. 500 години турско робство, окупација, турска, всушност локална турска самоуправа, успеала народов да го направи таква амеба, која седи под чината и слуша, јаде говна само по дома, односно сегашно време јаде говна само по Фејсбук. И тогаш, како и сега, само неколкумина најхрабри, значи не сите, не во стание, не заедно на јуриш, туку само поединци мали групички станували и се бунели и се бореле и бидејќи биле малци и лесни за пакување, ги пакуеле по 100 години сургуна на Долија, а не во Бодрум. Или како сега 20 години сургун во Идризово. Подсетете се на 27 април со кој во диктаторски стил на сите ни кажаа дека кој ќе писти или не дај Боже скупне лажлива министерка ќе оди 20 лета в затвор за ука на обичната раја. Така народот пола со право, пола од зорци седи дома, не се буни и си чука на тастатура. И најдобро се што знае да прави е да колне. Леле, мајко, како колнат македонците, страв да те фати. Јас да ви кажам, нон-стоп носам превртени гаќи, чорапите не ги перам по 2 недели и кожинче од шунет во малиот джеп си носам од фармерките. Тамо кажу, од зипо обично носат луѓе. И штом забележам дека некој сомнителен ме звери му велам, кој урочи, куру очи. Ако си женско, цицките да ти паднат. Вака да си ги превртиш кој ќе наполниш 50 години, вака да си ги префрлаш преку рамо. А ако си машко патлакот да не ти стане никогаш, дури ни со грчка виагра, дури ни со африканска слива, дури ни со златен метак, ништо да не може да ти окрене. И така подчинитиот народ, освен клетви, нема што друго демократско средство и нема друго демократско средство за одбрана, па власта го секса кај стигне и кога стигне. Последниот голем секс, да не речам оргија, незаконското и неуставно менување на пасоши на Квислиншкава влада и Квислиншкиот министер. Кога видоа дека народот нешто многу не се буни, а нив им требаат пари за подкуп на избори со некакви џомити економски мерки, фино лепо му го зачука до крај. Го наредија како говедо
со се децата, нели, да вади лични карти, пасоши, возачки по некакви си пунктови каде чека по цел ден за свој пари, во држава чие име не сака да и го смисли. Ке речеш глуп народ, јака држава, ама ова со пасошиве, оваа поговорка прв пат има смисла. Поробен народ од странци и домашни квинслинзи, како овца оди на бричење да ја остави волната. Кај дај ке се наредиме и за месото пред кланица. Дали ќе биде Украина или некоја нова кланица, ќе видиме накнадно. И така застанале по 2000 луѓе секој ден на пунктовите на МВР, секој достои по 40 евра за пасош, за она што ниту го гласал, ниту му требало, ниту го барал. Американска демократија, европски вредности. Па добро, сте застанале на дождо на УХМР, на снего на Славчо, на ветеро на Бабавања, како и на Самойловите војници, и чекате да ве ослепат, затоа што северна е ослепување на едното око. Со овие квислинзи за некоја година ќе го снема и поимот Македонија, па тогаш ќе бидеме слепи и на двете очи. И еве го историјата се повторува ако не ги учиш лекциите од неа. И ако очекуваш од СДС и ДУИ да работат за државата и народот, тие си имаат веќе своји држави. Бугарија, Албанија, оваа очигледно според постапките што ги прават не им треба и затоа гледаат да ја ограбат, урнисаат, обезименат, да ја направат едно големо протекторатско ништо. И каде е шансата тука? Како и во лошите американски филмови, единственото решение е или се изборите. А сега, или ако сега ви го учукале чадорот на едно место и ви го отвориле, ви го смениле името и ве натерале со деца да чекате на -10 за да си платите за промена на лични документи кои сте ги ваделе пред неколку месеци, чукнете си ја тоа тиквата и прашајте се: момент, ме бараат од калето. Да, во моментов снимаме емисија. Да, ќе ви се јавам после. Ајде, Ангелче. Ајде, чао, Ангелче. Да, Ангела, после ќе се јавам. Да, порно глумец сум исто така. Да, па може, не е проблем да се видиме, може и да се договориме. Аха, добро, не е проблем, пријатно. Од калето нешто ме бара. Нешто, сакаат некои мои услуги, нели, порно глумец. Кај застанавме? Да. Значи, чукнете си ја малку тиквата и прашајте се додека чекате на тоа ладното за пасоши. И прашајте се, не е битно дали сте македонец, албанец, црвен, ром, дали сте СДС, ДУИ, левица, беса или не одите да гласате затоа што мислите дека тоа не е ваша грижа. Гледате дека ве дупат во здрав мозок и кога ќе отидете на гласачкото место, после ова што ни го направи, ако заокружите СДС или ДУИ, должен сум кон Бога и Аллах, бидејќи е истиот да ве проколнам толку многу што со генерации ќе патите. Прва клетва. Ако гласате за СДС и ДУИ, после се ова, брачниот партнер да ви фати швалер од Уганда и тој да се пресели ка вас дома и секој сабајле да ве буди со тоа питонот. И после да има, да им вика добро утро на комшиите. Ова се однесува и за мажи и за жени. Мислам, децата цел живот да ви играат PlayStation 4 и да ве мола да им купите понов модел, а вие да немате пари ни за PlayStation 2 на старо. Лифтот да ви се заглавува секој ден, по можност со вас внатри да чекате мајстори минимум толку време колку што чекате за пасоши. Кога ќе се делите со браќата и сестрите за имотот на родителите, секогаш да не се договорите за пола метро од меѓата. Секогаш карајте се за 10 сантими од меѓата. И да се истепате по можност со мотики и копачи на радост на комшиите. Од ноември до април да не ви пали колата секојаш кога ќе излезете најдотерани и највеќе кога се брзате. Со бонус да ви изгаси во Банско во најголемиот снег и ви улица. Кога ќе одите во Грција секојаш да ви дадат 10 пати полош апартманот тој на сликите, а во Охрид никогаш да немате топла вода и паркинг. И пица не 550, 5500 денари да плаќате во Охрид. Секојаш кога ќе дојдете на граница да има смена, да е паднат системот,
да дува или да биде 40 степени, авионскиот лет секогаш да ви биде одложен и да не можете да го фатите другиот и да окапете на аеродром и бонус да ви го украдат смрдливиот пасош со Северна. Домашното куче да ви фаќа пролив на секој 2 дена. Дрскајца таква да го вајчат, да не можеш дома 3 дни да влезиш. И болви да го вајчат. Водоводжијата секогаш да ве заебе, а струјаджијата да ви доцни по 3 недели. Машината за перење да ви кине каиш на празника, на секое копање пред зграда да ви се кине оптичкиот кабел. На свадба, на најмилото да падне конобарот со свадбената торта, а кумот толку да се начука да почне да ја драпа невестата. И плюс да ви заврне пороен дожд, ако ја правите надвор свадбата. А кумо да ја драпа невестата. И надвор ако ја правите внатре. Дупло да ја драпа. И горниот комшија да ви биде рокер, долниот селјак. Тој лево оперски пејач, а тој десно кучкар. И да слушаат музика и да прават журки нон-стоп. И да свири Бени и нон-стоп секој ден 24/7. Да немате раат и кога ќе сте раат, кога сте у кафана, секојаш да ве крадат конобарите, да ви скисне гравот, да ви плукнат у салатата, у марулата, најмалку се познава, нели тоа? Кој ќе ви прават сунет, мајстора да носи диоптер 8, а БМВ-то да ви трокира по 5 дена откако ќе го донесете од Германија. И кога нема да ви биде арно, и ќе ви треба кислород, слободно да подишите од Зоки аерото, парите да ви ги преброи на Али машината, на утакмица на Малио да ви дојдат навивачите на груби, пари цел живот да имате само од мекици, здравие од ковид вакцини, транспорт од Дурмо, болници од Брако, правда од Кацарска, бифтеци од Маречич, лубриканти од Влада, свирчиње од Чарените, бело од Павле, марихуана од Зајчев Рид, тендери од секретар на Влада, евра од Вицето, име од грците, презиме од бугарите, храна од србите, убави желби од албанците, извоз на оружје и воена сила од Косово и конечно памет од Калето. Со искрени клетви до вас, поздрави, ваш Сашо Тасевски. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оне Зеленски. Епа, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една господја македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисокот да ги смениме пасошите во одвратната Северна. И зошто сите молчат како путка под кошулја? Еве што пишува господјата Драгана Спасевска и еве ги доказите од службен весник. Таа вели: Почитувани македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам македонците. Оне што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на службен весник на Р Македонија и тамо има стари бесплатни изданија. Ке влезете во годината 2021 во месец јуни и ке го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ке ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени и изгласани измените со кои се носи следново: патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година.
Тако и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони оваа лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму, да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да, народе мој. Ова е донесено во 2021 година. 3 години штам. Нам повеќе не ни требаат глумци и џавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачеме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе. Седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви, ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: абе, вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте, бе, каде бевте, бе, тогаш, бе? Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е, тогаш ќе онемете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно нели легачевте на секоја предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, ајде сите, тепајте се во ред пред МВР, немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. Немој да плачете кога ќе си одат од овде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, отјонемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос, некогаш одамна, ни рече: пред злото не се молчи. Маестрално, Господја Спасевска, маестрално. Ама, за кого? Мои пациенти. Велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди. Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. Заинает на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. Заинает на сите што ме колнеа, а им се врати. Заинает на сите што не ми даваа, а поштено им барав. Заинает на несудените спонзори. Заинает на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. Заинает на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. Заинает на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. Заинает на сите и заинает на секого, еве ме пак со третата сезона на Прекутасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Прекутасевски шоу и за жал не е веќе само шоу, туку е нешто многу посериозно. Почнуваме. Драги мои сопатници,
велам сопатници, затоа што заедно си патиме. Па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова Прекутасевски шоу да стане нешто многу подолготрajно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте. Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе 2 сезони, морам да ви признам, седев со многу говеда, кои што лажеа и не заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно не им ни биле честни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете Прекутасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Прекутасевски шоу.